Во ова ново време и во овие, барем последни години, политичките лидери на Балканот, политичката пропаганда ја гледаат како главен механизам за одржување на политичкиот живот. Зошто е тоа така? Па да, се работи за еден нов феномен во кој што во последните деценија две имаме наплив, односно нов момент на појава на новите медиуми и на дигиталната трансформација на социјалните мрежи, каде што многу лесно е да се организира еден вид на онлайн пропаганда и секако вид на содржини пропаганди да се пласираат, така што поради тој технолошки или контекстуален обштествен импулс имаме зголемено присуство на пропаганда. Политичкиот активизам главно се реализира преку пропагандни активности и мобилизација на граѓанството, на потенцијалните подржувачи, на членството и така натаму. Значи, таа онлайн сфера се прелева и во другите информативни, да речеме, обштествени сфери, во смисла дека е нормализирана онлайн пропагандата, активност на нивните, како да кажам, на активисти, членови, на социјалните мрежи и потоа тоа така се разгранува, се распливнува и во другите сфери. Така што кумулативно имаме еден нов феномен, полесно е да се креира, да се дистрибуира и да се дисеминира пропаганда и сето тоа влие на еден, како да кажам, по-генерален пораст на пропагандата во политичката комуникација. Дали политичките лидери учат еден од друг за политичката пропаганда како да ја спроведуваат? Дали има сличности помеѓу пропагандата која што ја тераше Никола Груевски, Александар Вучич во Србија и Мило Џуканович во Црна Гора? И дали можеме еве да одредиме кој беше најголем во наводници мастер за пропаганда политичка? Ако го ставиме во еден поширок контекст, може да се каже дека живееме во едно време не само на подем пораст на новите дигитални медиуми, туку и на прелевање на маркетингот во односите со јавност. Ние вака велиме тоа во теоријата, многу истражувања го потврдуваат тоа. Што значи тоа практично? Уште од 90-тите во ерата на Тони Блер и Бил Клинтон почна тој процес, каде што техниките на маркетингшко убедување се применуваат и во односите со јавност, а со тоа и во политичката комуникација. И тоа постапно се развива и се повеќе се користи во политичката комуникација, можеме да речеме дека негде средината на 2000-тите и со доаѓањето на тогашната власт на Груевски, по-засилено се користеа маркетинг техники за политичка комуникација, за презентирање на кандидатите, за промовирање на активности, на проекти и така натаму. И беше утврден еден модел, да кажам, кој што беше каков што беше на дури агресивен политички маркетинг во нашите медиуми и во нашата политичка комуникација. Која ќе се види вака диахронески наназад, може да се каже дека сите политички структури користат повеќе или помалку одреден степен на маркетинг техники во однос на нивното представување во јавноста и воспоставен еден стандард. Значи и ова влада, и претходните влади, и тие пред нив користат одредени маркетингски техники, значи презентирање на кандидатите како некој производ или како некој вид на, како да кажам, услуга. Така што таа употреба на маркетинг техники ја има и во Македонија, ја има и во регионот. Гледаме, да речеме, во Србија, ја споменав и Црна Гора, таму се напреднати. Значи, тоа влијание на консалтинг услугите, на маркетинг агенциите, на PR експерти и така, на тоа е видливо. И може да се каже дека е воспоставен еден стандард, регионален, каде што доста се користат тие техники. Значи, каде што е многу важно како изгледа кандидатот, како визуално ќе биде представен, кои, да речеме, клучни зборови ќе ги користи, се за сметка, да речеме, на еден по-традиционален пристап во политиката, каде што комуникацијата директна помеѓу политичарот или политичките представници и согрегените е по-важен, да речеме, воспоставување на еден пристап однос сега, а тие односи со јавност, прелеани со маркетингски техники, се поважни. Значи, како ќе биде прикажан, да речеме, некој кандидат на билборд или каков настап ќе има на некој интервју. Се почесто, за жал, новинарството е под притисок. Овие, да речеме, формати на комуникација на политичарите биват договорени или едитирани или усогласени и така натаму. Новинарите се под постојан пристап да им угодуваат на политичарите за да ти им бидат гости или да им дадат ексклузивни интервју. Значи, се на се да се вратам на првичната поента е дека маркетингот влијае многу врз политичката комуникација на односите со јавност на регионалните политичари. Како јавноста се справува со политичката пропаганда која што се сервира постојано?
Постојат два начини. Едниот е да поверувате, значи да ги ја прифатите, што е комбинирано со низ обштествени фактори, да речеме, вие сте мотивирани, дали сте поддржувач, дали сте симпатизер, дали сте член на некоја политичка групација, и тогаш ја прифаќате. Може би овие луѓе кои што ја поддржуваат политичка програма да се некаде длабоко свесни дека не е се така розово како што тие, да речеме, политички тоа го комуницираат или представуваат, но ја прифаќаат од низа фактори, социјални или, да речеме, лични, интересни и така нато. Другата е да се исклучат граѓаните. Значи, да не ја воопшто конзумираат пропагандата, бидејќи таа често е агресивна, динамична, постојана, се присутна, и голем дел на граѓаните кои што, да речеме, се неутрални или се од некоја друга опозицијска формација, се исклучуваат од таков мрежа. Не ја следат, ја одбиваат, ја игнорираат и така натаму, што не е добро, бидејќи таков вид на политичко маркетинско влијание врз граѓанството влие одредени сектори од општеството да се исклучуваат од политичко учество, политичка партиципација, мобилизација, активација, значи се пасивизира. Затоа преку ваков тип на политичка комуникација имаме резултат тоа да опаѓа бројот на гласачи, нели? Луѓе се исклучуваат, не сакаат да ги следат, антипатични им се некои представници, особено ако се долго на власт, нели? И се исклучува со тоа што се пасивизира граѓанството, тоа не е, да речеме, позитивен процес. Идејата и на новите медиуми и на, да речеме, на политичка комуникација во модерен контекст е да имаме активни граѓани кои што ќе следат, ќе видат, кои што ќе го, да кажам, ќе го кристализираат или ќе го артикулираат својот интерес, кои што ќе може да се рефлектира и во институциите и во политичарите. Тоа е еден модерен тренд на демократски процеси. Ваков агресивен политички маркетинг или присутност, се присутност, да речеме, на сите канали, влие оние кои што се под таа пропаганда да се исклучат, што не е добро во генерална смисла.